Нови тензии на релација Белград-Приштина, откако рано утринава косовските специјални сили РОСУ се распоредија на двата административни премини, Јариње и Брњак на северот од Косово. Целта, како што сопштија косовските власти, е спроведување на Бриселскиот договор и обезбедување на привремени регистарски таблички за возилата со српски ознаки. Ваквиот потек најде на негодување од тамошното српско население, кој излезе на протести и блокади. Ово е мирен протест, ми очемо да протестуемо, ми вас не дираме. Имамо право. Потпуно право имам. Ти не сте повеќе. Протест е зато што ќе дали. Најавиќе горе. Најавиќе. Не, преводи добро ти. Преводи право и добро. Дел од лидерите на косовските Срби повикаа на разум и смирување на страстите од двете страни, но и побараа итна реакција од Белград. Позивам све и окупљене овде на разум, позивам их на мир, да не наседају на провокације, позивам Приштину да не наседа на провокације или изазову провокације, а такође позивам и Белград, позивам државу Србију, позивам преседника Вучића да нам помогне. Ако могу да кажем у едно реченици, намера Приштине јесте да се Срби ставе у такав гето да се апсолутно онемогучи нормален живот. Косовскиот премиер Албин Курти пак од собранието порача дека одлуката според него е исправна и дека се додека граѓаните на Косово платјат за табличките кога ќе влезат во Србија, на сила ќе биде и обврската сите возила да имаат и косовски ознаки. Про на рапорт ме Србин, ум пременди респективен да зватиме на Марвежеве. Јо афирмим позитив и најфар влерет мове че паска прембојте атюре. Кјо ште пора? Итно смирување на ситуацијата и намалување на тензиите помеѓу Белград и Приштина побара и од Европската унија. We call on both parties to exercise restraint, to refrain from unilateral actions and reduce tensions immediately without any delay. Immediately the tensions need to be reduced. Темата за настаните на северот од Косово беше дел од средбата на српскиот претседател Александар Вучич со специјалниот представник на Европската унија Мирослав Лајчак. Вучич потоа на социјалните мрежи порача дека за сите детали ќе ја информира српската јавност до крајот на денешниот ден. Во меѓувреме, српскиот претседател закажа и седница на Советот за безбедност.